Нашите предци за независна и слободна Македонија се бореле со пушка в раце. Ние треба да се бориме со разум, труд и посветеност. Нашата заедничка обврска е да ја сочуваме слободата, единствеността, уникатноста, заедничкиот живот и пријателството, кое со ништо на овој свет не се купува. Меѓу другото рече во своето пригодно обраќање председателката на Советот на Општина Куманово Ивана Ѓоргиевска по повод денот на независноста на Македонија. Свечената програма и полагање на цвеќе пред споменикот на жена борец на градскиот плоштад беа во организација на Фондацијата за култура и спорт, а под покровителство на градоначалникот и Советот на Обштината. Македонскиот суверенитет и самостојност за сите нас представуваше потик и мотив за нови самостојни успеси, но и тежок пат за решавање на историски предизвици, нередко тешки компромиси при решавање на внатрешни и надворешни спорови. Споровите никако да престанат, си ги знаеме добро, од историски се и наметнати се. Ама ништо во животот не дојде на едноставен начин, пред да добиеме резултати, секогаш предходи сложен процес на борба за силна и европска Македонија, кој се уште трае. Во тој процес најважно е да не се изгубиме, заборавиме, разделиме и заедно да действуваме. Честопати се прашувам, можеме ли сами? Ниту човек, ниту народ, ниту држава не можат и не треба да живеат и да се развиваат сами. Испоред местоположбата, испоред историјата, испоред културата, па и јазикот, сите ние што живееме во Македонија, припаѓаме во европско семејство. Се стремиме да обезбедиме подобри услови за сите, да изградиме општество со европски вредности, не да заминуваме, туку да го препознаваме, задржиме и вложиме секој човечки потенцијал, да се интегрираме, а сепак да не се обезличиме и изгубиме на тој пат. Не чека тежок период, период на уште потешки одлуки. Но ние ќе се бориме, ќе обстоиме, ќе се препородиме и сплотени ќе работиме за иста цел. За подобар економски живот, напредок и достоинствена иднина за сите наши граѓани. Партиите треба да научат како да не обединат како народ, а не да не разделат. Не чека тежок период, период на уште потешки одлуки, но ние ќе се бориме, ќе обстоиме, ќе се препородиме и сплотени ќе работиме за иста цел, рече Ѓоргиевска. Овој дом мора да продолжи да се гради и да се чува, а темелите на домот се взаемно разбирање, соживот и почитување. Народот треба да се сплоти, децата да учат како се сака, младите како се работи, возрастните како се договора, а стари како се пренесува традицијата од колено на колено. Присутните имаа можности да ги разгледаат изложените извадоци од документи настанати при одржувањето на референдумот, односно поканата за референдум, декларацијата за независност која ја усвоил првиот повеќе партиски македонски парламент на 25 јануари 1991 година и орденот 8 септември.